Слушај ваму. Ај да не бидам ко Реј Чарлс. Здраво, драги мои пријатели и пријателки. Да, можеби се обидувам да украдам затоа што цел живот го поминам секоја вечер пред милиони, милиони лукси. Тоа е мерило на светлината и мојот шит, штит, вид е прилично чувствителен на директна светлина кога е во очи. Но, добро, затоа ова е мојата работа, затоа страдам, не сум рудар па да ми страдат белите дробови или, не знам, работник, хемичар кој, нели, кожата ќе изгори. Сите ние ќе си пострадаме во својата работа. А страдаме од љубов. Зошто? Затоа што кога се жртвуваме, телото го даваме, го предаваме и затоа што твориме, создаваме, правиме и сакаме заради нашите. На крајот на краиштата, нели, некој ќе рече, правиме за пари, ама зошто се тие пари? Себично ги трошиме. Скоро никој од нас, ретки се тие кои нешто ќе потрошат само за себе, пак тоа е некаква корист за семејството, за блиските, за пријателите, а кога работиш би требало политичарите да се врвот, оптимумот на цивилизацијата и хуманоста, затоа што она што го прават треба да биде за сеопшто добро. Мислам, буквално онака, дури и религиозно. За жал, ние тоа го очекуваме од нив, но они најчесто паѓаат, се корумпираат. И многу е, знаете, мудростите кажани уште пред илјадници години важат и денеска. Иди ти, вади мед и не лизни. Ние бараме доблест, бараме доблест од свештеници, од политичари, не можеме. Нема нигде доблесни, значи, ни библиотекари, ни научници, ни религиозни, се е тоа човек, а човек е падната природа, он прави и добри и лоши работи. Лошите работи ги завршуваат на суд, ние имаме неколку судски процеси кои црева да ти се превртат, ја не ги коментирам, затоа што протестирам заради вас. Затоа што секаде во светот каде има драматични случувања, што се однесува кога се случуваат убиства, силувања, тешки кражби, се отвараат широки дебати и нема подобар начин. Не е само стрелај го виновникот, казни го виновникот, земи му што сакаш на виновникот, туку и треба да има некакво општо добро, да ни згрее душата, како ова ТВ каминче овдека мене што ме грее, портабл од 5 киловати со кое се греам на атомска енергија, така што затоа и заштедувам, иначе кај е ова, да, не е жешко туку онака, а побудалувам, знаете, можете да ми одземете јади бурек, ама ја не можам да се одземам од јади бурек и да ги коментирам работите како што се. Расположен сум, многу сум расположен периодов затоа што органски ја чувствувам позитивата. Многумина од вас сте насекирани што се случува во Македонија, заканите, нели, моралниот колапс, како ќе биде со бизнисот, што ќе биде меѓу луѓето и така натаму. Имало автобуси, загадено било. Знаете што? На крајот на краиштата ништо ново. Знаете кога ни било добро? Кога ќе сме почувствувале дека ајде бе, барем некој се грижи заради тоа. Е, јас сега имам такво чувство, дека некој се грижи. Нешто се обидува. На крајот на краиштата и не ми е важно, исто како дома, значи, буквално, како што дома ми се работите, например, моите најблиски не можат ни приближно да измијат садови, да исперат, да исчистат, испеглаат, измијат прозори, како што јас тоа го правам, бе. Јас сум папуче number one на Балкани, бе. Балканија, пс, галаксијава. Така што, но ми е драго кога ќе ги видам дека се потрудуваат и помирно. Можеби не е пак најчисто, можеби сум ангажиран нешто друго, но гледаш дека некој се обидува нешто да направи и тоа ти дава надеж. На крајот на краиштата не е целта битна, битна е не процесот. многу е религиозно, да не забегувам. Зошто сум расположен? Затоа што, искрено да ви кажам, периодов бев загрижен и малце повеќе ги анализирав работите на меѓународен план, што се случува Русија и Украина, колку тоа ќе детериорира, колку тоа ќе дерогира, колку тоа ќе ескалира на светски план, дали ќе видиме можеби светска војна, дали ќе видиме можеби тактичка нуклеарна бомба, и сето тоа е загрижувачки. Многумина од вас со право беа загрижени затоа што и тоа е реална можност. Но, знаете што, премногу луди, но премногу паметни луѓе има во целиов процес, така што се игра секогаш игранка, ако у момент помислите, аха, готово, атомска војна ќе има, нема да се случи. А не дека секогаш сме биле во грешка. Јас се сеќавам кога се распаѓаше Југославија, кога ми дојде пријател и кога ми рече: „Јанко, ќе има војна. Хрватска, Босна, Србија, тоа е сигурно.“ Ја го гледам, му вика: „Ајде, бе, таква војна, бе, дај идеме у диско вечер. Чки, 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 балеринките не работат, протестираат, не земале плата. Сега ќе биде крш.“ Сакам да кажам дека инстинктот го имавме реален и нереален. Но овој пат мислам дека не ме лаже, благодарејќи на искуството, на она што сум го стекнал со годините, со она што сум го гледал, бидејќи акумулирам што се случува, какви пораки стигнуваат, какви трансформации се случуваат, какви ескалации на терен, на фронтовите и така натаму, и кон што тоа конечно води. Ме загрижи ситуацијата кога Соединетите Американски Држави, Бајден и демократите во нивната препотенција, ароганција, спектакуларна, соросписко, СДСМовска, левичарска, кмерско, комунистичко, тоталитаристичко однесување, донесува одлука да ѝ дозволат на Украина да може да ја бомбардира Русија со интерконтинентални, со ракети со голем дострел. Ја би употребел оружје. Да, ако знам дека барем малку тоа ќе промени на фронтот, дека ќе придонесе побрзо мир, или дека барем ќе победам. Има ли некој ретардиран дегенерик, дебил, платеник од сороспиите кои веруваат дека Украина и нуклеарки да ѝ дадете може да ја победи Русија? Има ли идиот? Пазете, Европската унија, кога се додели ова, стана со стоечки овации, поздравија дозволата за употреба на ракети со далечен дострел врз Русија. Тоа е, знаете како? Тоа е буквално исто како оркестарот кој свиреше на Титаник кога тонеше. Тотално немање сенс за реалноста. Зошто? Затоа што се тоа соросписки бројлери кои не може рационално да размислува, кој не може подалеку да гледа, кога шефицата негова вика: „Аплаудира, бе! Говедо едно, браво! Ма браво, браво, феноменално!“ Мислам, просто ти се надига од дебилштината во која се спремни заради сопствената глупост, заради сопствената ретардација, да го фрлат светот во оган. Нема да отиде светот во оган, ама ќе биде гадно, ќе попијат гадни шамари, како што Австрија го попи шамарот кога сега им го секнаа гасот. Ох, леле, мајко моја. Затоа се радувам за Доналд Трамп, Елон Маск, Кенеди. Затоа се радувам, затоа што нивниот проект наречен DOGE или DOGE, Department of Government Efficiency, предвидува прво и основно она што го утна Доналд Трамп претходниот пат, ама го немаше Елон Маск, затоа што Доналд Трамп е добар, ама Елон Маск гледа, мамата си ја расплакал, гледа 100 години однапред, има извореден сенс за бизнис, за технологија и за тоа како треба да се оптимизира работата во компании и политички. Отпушти ги првоплатениците, фрли ги на улица. Но, пазете, не е тоа фрлање на улица. Сите они ќе добијат мрсна отпремнина каква што може да сонувате. Никој нема да квичи од нив што ќе излезе од администрација, ќе добие пар милиончиња у џеп и ќе си почне некој свој бизнис. Но, тргањето на администрацијата, наметната од страна на демократите, на Сорос, на NGO, на длабоката држава, ќе значи подобар економски развој на Америка. Што значи една држава кога економскиот развој и расте? Ене Аргентина, дали е заинтересирана за некаков конфликт со соседите сега? Не, затоа што за две години она од дефицитот иде во суфицит. Затоа што нивниот, кој го викавте сулуд претседател, чиј интервју го пуштив, 2 часа го преведов, значи, моите сведоци ми помодреа додека го завршив тоа, но фала Богу, ете и тоа го имаме, за да сватите дека треба праволиниски да се размислува, а не ни треба Министерство за космос, Министерство за вселена, Министерство за канализација и Министерство за гуртни. Не бе ги исече, само пар министерства, мислам дека е тоа МВР и војска и здравство, другото све испосече и пушти пазарот да се регенерира, бизнисот да тргне, а бизнисот дали е заинтересиран за војна? Еве да ви кажам дека дури и воената индустрија не сака војна, затоа што во војна прво нити се плаќа. Знаеш дека во војна не плаќаат, отпосле се плаќа, ако ја добиеш војната, ќе добиеш пари за тоа. Трета светска војна некој ќе ја добие? Прашувам, јас се извиња, со проштење на софрата што го поставувам прашањето, бидејќи во време кога НАТО тоне како Титаник и си ангажира мадам Шечарлем, е Шекеринска, тоа само покажува. НАТО е станата како Евровизија, една исперверзирана, бесцелна, со нејасни цели, една институција која, за да се оправда себе си, треба да биде само агресивна. Удри Украина, удри Грузија, шарена револуција во Грузија, шарена револуција во Србија, шарена револуција во Израел. Сорос, НАТО, длабока држава, NGO, исто е, истите извори, истите корени. Работата е што они сите тие кои ги раководат мислат дека ќе се спасат, нели, ќе имаат бункери, ќе бидат заштитени, нема да се деси, стоката ќе испоцрка и така натаму. Јас знам дека тоа не е така, но можеби и така, појма немам, не можам да шпекулирам, можеби имаат бази на месечината, таму ќе уживаат, претпоставувам, направиле некој резорт како на Малдиви. Она што ме радува е што тој процес е започнат и е иминентен и е ултра забрзан во Соединетите Американски Држави. Тоа што ќе го направи Елон Маск таму, ќе одекне во целиот свет, во Европа, во... Како CNN ја гледам ноќеска, снима, стрима, господинот Елон Маск и неговата SpaceX, господинот Елон Маск, а до вчера бесилки, колци му става. Значи, нема, гледаат кој е победникот, намирисаа дека овие веќе не можат ни да се вратат и работите брзо ќе ескалираат. NBC најверојатно ќе биде купено од Елон Маск. Овде му стои, баш му ги читам твитовите. Дали може кај нас нешто такво да се... Камо среќа! Елоне, Република, глеа, растураме. Што преживеавме ние од Република? Какви притисоци, закани, тужби, малтретирања, мрцварења, иживувања врз моите колеги преживеавме? Па заслужуваме, што ја знам, едно грантче од тебе, не, вака, неповратна помош, пар десетици, стотици милиони долари. Враќам до први, ја гарантисам. Медиумите што беа храбри, што издржа, ќе доминираат сега и ќе доминираат само ако продолжат да ја зборат вистината. Ако се однесуваат како што се однесуваа претходно со лажи, памтите како беше со СДСМ. Сите СДСМ-овски медиуми викаа, па тука е за малце, па ќе победи СДСМ, мала е разликата, шлепер жаба. Истото се случи во Америка. Па да видиш сега како цвилат медиумите, како се преструираат и така натаму. Се е тоа небитно ако немаме камче. Значи, зошто сум спокоен? Прво, за ескалацијата на војните, да кажам дека нема да има трета светска војна. Се игра паметна игра, најверојатно е ова сега да се допотрошат и затапкаат работите на огромното невидено перење на пари кое се случи во суштина, и тоа беше Украина. Каква борба за слобода, каква демократија, каква заштита од Русија, каков ретардиран пропагандизам беше тоа. Се работи за перење на огромни средства, па Хантер Бајден, од Клинтон наваму тоа се огромни, огромни пари. И време е да му секнат парите на Сорос, кој си ги лапаше од американската држава, од USAID, кои беа наменети само за нивни експоненти овдека во држави како што е Македонија. Згора на тоа, Македонија во овој момент, и мислам дека премиерот баш денеска ја објави таа вест, а тоа е најпозитивната вест за нас. Веста гласи дека со банките е договорена камата од 1,95% за унгарскиот кредит за компаниите. Значи, 250 милиони од унгарскиот заем, не е ова целиот заем, ова е делот. 250 милиони ќе бидат поделени на македонското стопанство. Жглоп! Што значи ова? Ниска камата, грејс период и 15 години, 3 години грејс период. Значи, земаш средства, 3 години си грејс. Значи, те оставаат на рат. Да изградиш, да направиш, да се поставиш на пазарот, да го финализираш производот, да почне производството, нешто ако е веќе во производство или во бизнис или во било што. И потоа 15 години имаш рок на отплата, зависно од колку е потребата на компанијата. Но ова е една од најниските каматни стапки, 1,95, помалце од 2%. Ова е извонредно, ова нема компанија која нема. Чекај бе, нам ни се исплати сега да земеме нови машини, да вработиме нови луѓе, да тргнеме нешто да се случува. И ние брзо ќе го осетиме ова. Ние брзо ќе го осетиме. Во наредниве 2-3 години ќе видиме побарување, како што у моментов, нели, бега народ вака, така, ова, она, ваму, таму, но во последно време приметувате дека платите дури на касирките им се зголемени, кои беа најмизерни, дека секаде има побарување за работа, дека сегде се подобруваат условите. Сега тек ќе биде уште подобро. Е, тоа мене ме радува, бидејќи во случај на војна не можеш ти да имаш, или ако веќе ти е јасно дека ќе има трета светска војна и катаклизма, да даваш некакви си ниски камати. Не, затоа што тие што работат не гледаат само економија, да ја гледаат политика, прават планови, прават проекции како ќе се движи, што ќе се движи, како ќе биде, и тоа го прават Американци, Европјани, Руси, Кинези, и велат: „Океј, треба да се реинвестира, треба да се ова, треба да се она.“ И нашите тоа го разбра. И затоа сум расположен. Затоа што нема да има трета светска војна. Затоа што ќе имаме убава нова година. Затоа што ќе имаме повторно заживување на стопанството кое застана преку 10 години, не мрдна од место. Конечно, thank you. Фала ти, Господи, и бидете оптимисти, бидете ми добри и прајте деца, што да ви кажам, нема поповолен момент за праење деца од овој. Слушај ваму.